Здраво дете е дете што има премногу идеи за да може да седи мирно. Здраво, другарчиња! Јас сум Марија Талеска. Учам во Основното општинско училиште „Климент Охридски“ во Прилеп и сум девето одделение. Денес ќе ве запознаам со една прекрасна книга, „Вафли во форма на срце“ од Марија Пар. Главен лик во оваа книга е деветгодишната Лена Лит и нејзиниот најдобар другар, а воедно и сосед Триле. Заедно секојдневно доживуваат голем број на авантури. Еден од моите омилени настани беше потрагата по татко за Лена. Еден ден, додека одеа во продавница, здогледаа оглас за подарување на куче. Лена доби интересна идеја да се обиде на таков начин да си пронајде татко. Триле го напиша огласот и го закачи под другиот. Поради невнимателноста на Лена, таа го напиша својот број на погрешниот оглас, односно на огласот за куче. Ако сакате да дознаете дали Лена ќе успее да пронајде татко, тогаш прочитајте ја книгата „Вафли во форма на срце“ од Марија Пар.